Библиотеката Тане Георгиевски во Куманово го збогати книжниот фонд, а значено се зголемили бројот на читателите годинава, информираат надлежните. Според директорката Христина Алексовска, набавката на нови книги се должи на зголемените потреби на корисниците на услугите на оваа јавна општинска установа, а бројката на зачленетите годинава се зголемила за повеќе од 2000 споредбено со лани. Кумановската библиотека три пати годишно спроведува набавка на книги. Библиотеката секогаш го следи трендот на новите изданија, така да големиот број на читатели се должи и на новите изданија кои што ги набавивме. Имаме набавено многу книги ова година. Целокупниот книжен фонд тоа изнесува некаде околу 240.000 библиотечни единици. Се надевам дека со тоа нашите читатели ќе бидат задоволни. Во моментот работиме на набавка на лектири за основните и за средните училишта на македонски и на албански јазик, со што се надеваме дека целосно ќе ги задоволиме потребите на учениците од основните и средните училишта. Традиционално секоја година библиотеката со почетокот на учебната година има бесплатни уписи за второ оделенчињата од нашите училишта, а за останатите, значи ученици од основните и средните училишта, групни зачленувања траат со попусти. Континуирано имаме нови членови, за разлика од претходните години имаме многу повеќе читатели, така да можам да истакнам дека имаме некаде околу 1000 нови читатели оваа година и на воделението за возрастни и околу 1200 воделението за деца, со тоа што нели знаеме дека годината уште не е завршена, а тоа е многу поголем број за разлика од претходните години. Како и претходните години, библиотеката и оваа година ќе ја организира манифестацијата Месецот на книгата, како и надпреварот Млад библиотекар. Во моментот работиме на подготовка на Месецот на книгата, кој што ќе започне некаде на 15 октомври, ќе трае до 15 ноември. Ќе организираме награден литературен и ликовен конкурс за учениците од основните и средните училишта, а ќе го организираме и надпреварот Млад библиотекар, со што најдобриот учесник ќе ја представува библиотеката на републичкиот надпревар. Дел од активностите на библиотеката се и промоции на книги на познати писатели. Надлежните од Тане Георгиевски ги повикуваат кумановци да ја проследат промоцијата на книгата «Ехото на виножитото» од Гордана Поповиќ, која ќе се одржи на 27 септември годинава со почеток во 18 часот.